Здраво, денес заедно ќе откриеме изнимно ефикасен метод за заблагодарување на болката и напетоста во вратот и рамената, кој истовремено ќе помогне да ја подобрите вашата позиција. Ви припремив сесија на самомасажа, која ќе ви овозможи опуштање и отстранување на болката. Сакам да ви покажам едноставна техника, која можете да ја користите во секој момент од денот, бидејќи седите кај бирото или стоите на црвено светло во автомобилот. Но, пред да почнеме, би сакала заедно да извршиме неколку подготвителни чекори. Прво, седете правилно и насочите ја вашата внимание кон вратот и рамената. Запазете ја вашата глава. Дали е неколку милиметри преместена напред? Нашите уши треба да бидат во иста линија со рамената. За да го проверите, ставете ги прстите во ушите и опуштете ги раките право надолу. Тие треба да слетаат во средина на рамената, таму каде што е шевот на облеката. Некои од нас имаат склоност да држат глава лесно напред. Ова особено се однесува на луѓето кои работат долго време пред компјутер. Ако истата ситуација важи и за вас, фокусирајте се на нежно подигнување на главата. Тоа ќе помогне да се подобри вашата позиција. Осетете како вашата глава нежно се издига нагоре и малку назад, природно се враќајќи над рамената. Сега можете да направите еден мал тест. Замислете си дека вашата глава се издига кон небото како балон. Вашиот кичмен столб е ништо повеќе отколку врв од балонот, кој е нежно потегнат нагоре, без да создава напон, само се протегнува. Осетете како вашата глава станува лесна, а рамената, како да само од себе, паѓаат надолу и малку назад. Таква позиција е почетокот на нашето денешно авантурирање во самомасажата. Сега сме подготвени за следниве чекори. Пред да продолжиме со масажата, ќе извршиме мал тест. Претворете го вашето лице на страна и погледнете низ рамо, забележувајќи колку далеку сте способни да видите без да го движите вашето тело. Вашата глава и врат треба да бидат единствените делови кои се движат. Рамената треба да останат непокретни. Посматрајте најдалечниот точка на кој сте способни да го видите, а потоа повторно направете го истото со другата страна. Овој тест ќе ви помогне да забележите промените кои можат да се случат по масажата. Запомнете да го направите повторно откако ќе заврши масажата. Сега можеме да преминеме на вистинскиот дел од масажата. Нежно наведете ја вашата глава на десно, како да сакате да ја допрете вашата десна ушна шишка до рамото. Не користете сила, вашата глава треба да се наведне нежно на десно без да изазовува напон. Сега, ставете ја вашата десна рака на вашата лева рамо, како да сакате да си ја потапшате грбот. Кога ќе го сторите тоа, почнете нежно да го масирате вашиот грб, од горе до долу. Сфокусирајте се на задниот дел, односно на мускулот на квадратната плоча. Користете ги вашите прсти, но внимавајте да вашата предна страна на раката не создава премногу притисок врз вратот и рамената. Вашите прсти треба да го извршат работата на масажер. Откако ќе ги нежно загреете ткивата, ќе преминеме на масажа. Ќе го масираме делот помеѓу точката каде вратот се спојува со рамото и местото каде клучната коска се среќава со лопатката. Ќе го масираме мускулот на квадратната плоча со два или три прсти. Ако е потребно, можете да ставите еден прст врз друг, за да создадете повеќе притисок. Важно е да стигнете до мускулот повеќе од задната страна на телото. Таму е местото каде што е мускулот на квадратната плоча, а тоа е на тоа место каде што сакаме да извршиме притисок. Но запомнете, не претерувајте со притисокот. Притискајте и објаснете ги болните или напнатите места. Ако не чувствувате напнатост на некој дел, тогаш можете лесно да ги преместите прстите неколку милиметри во една или друга насока. Обично секој успева да пронајде место кое бара релаксација. Откако ќе најдете тоа место со малку болка, почнете да црткате мали кругови со прстите на тоа место. Не е потребно да правите големи движења. Правете субтилни движења со нежен притисок на прстите, на начин што вашата допир ќе биде јасен, но не ќе донесе болка. Полека преместете ги прстите во било која насока цртајки кругови.
Потоа сменете насока и почнете да движите прсти горе и доле во насока од уво до рамо. Правете мали поместувања, движејќи се по мускулот. Преместете ги прстите 1 или 2 сантиметри и истовремено ги притискувајте кон мускулот. Потоа направете обратен движок. Ако стигнете до точка на плоча, спомнав за точките на плоча во предходниот видео, стојте таму малку и зголемете го притисокот. Притискајте посилно со прстите додека не почувствувате дека болката и напнатоста истепа. Тоа моментот може да биде болен, но истрајте. По околу 15 секунди болката треба да истече, а мускулот на ова место треба да се опушти. Кога тоа ќе се случи, помалку преместете ги прстите во избраната насока и проверете дали и таму има напнатост. Ако да, повторете ја ракувањето со притискање на точката на плочата. Запомнете дека масажот секогаш треба да го изведувате на двете страни на телото. Затоа, наклонете ја вашата глава на другата страна и започнете да масирате мускулот на квадратната плоча. Почнете нежно да масирате десната рака со вашата лева рака. Дајте си време и обидете се да забележите напнатост во мускулите. Кога ќе завршите, вратете се во неутрална позиција и засекогаш се застанете на момент. Дишете мирно еден мал момент. Потоа ќе го повториме тестот за гледање назад без да се движи торзото. Само навртете ја вашата глава и погледнете наназад, најпрво налево, а потоа надесно. Дали сега вашите очи се движат понатаму отколку пред масажата? Дали чувствувате дека вашите мускули се опуштиле? Сега ќе преминеме на масажата на вратот. Сепак ќе го масираме мускулот на квадратната плоча, бидејќи тоа е обемен мускул кој се простира од лопатката преку рамото, се до затилјокот. На почеток, ставете ја вашата лева рака на вашата врат и почнете нежно да ја стиска и да ја масирате, како да сакате да ја стиснете и скршите. Стисни и пушти, стисни и пушти. Замислете дека го месите тестото. Изведете 1 или 2 стиска на едно место, а потоа преместете ја раката нагоре или надолу, за да го масирате целото вратило. Пошто ми ја размазувате целата врат, променете ја раката. Започнете со масажа на вратот со вашата десна рака. Сега поставете ги двете раки на вратот, секоја на своја страна. Савијте ги раките во лактите и поставете ги дланките на страните на вратот, така што прстиот ќе допира кичмен столб на средината на вратот, а лактите ќе се отворат на страни. Потоа преместете ги раките за 2-3 сантиметри на страна, така што прстите ќе лежат на мускулот. Користејќи ги показалецот и средниот прст, започнете да црткате мали кругови на мускулот, истовремено притискајќи ги прстите. Преместувајте се споро нагоре и надолу, масирајќи го целиот мускул. Дајте си време, не брзајте. По размасувањето на целото теме, преместете ги раките за уште 2 сантиметри кон средината на вратот и продолжете со масажата. Запомнете дека страната на вратот е посебно осетлива, затоа намалете го притисокот. Исто така, масирајте само мускулите. Избегнувајте да притискувате на крвните садови. По размасувањето на вратот, опуштете ги мускулите, опуштете ги раките и се вратете во неутрална позиција. Сега дозволете на вашите рамена слободно да се спуштат, а вашата глава да се издигне кон горе. Почувствувајте ги ефектите на она што управо го направивте за себе. Изведете неколку длабоки вдишувања и почувствувајте како вашето тело се одмора. Запомни како се чувствуваш сега. Нека овој статус биде твоја мотивација за повторување на автомасажот. Врши ги овие вежби на секој неколку дена. Со тек на времето, твоите мускули ќе бидат сподлабоко опуштени, што ќе ти овозможи да ја намалиш времето на масажа. Наоѓање време за автомасаж може да звучи тешко, но со неколку едноставни стратегии е сосема можно. Интегрирај го автомасажот со секојдневните активности. Можеш да одвоиш неколку минути за автомасаж додека гледаш телевизија, читаш книга или слушаш музика. Исто така можеш да го правиш дури и за време на ручекот во работата. Искористи го времето во бања,
Наутро или навечер, додека се четкаш забите или душираш, можеш да извршиш краток автомасаж. Закажи редовни сесии, исто како со секое друго вежбање, закажи редовни сесии за автомасаж, за да стане дел од твојата рутина. Може да биде 10 минути пред спиење, моментално по пробудувањето, или во било кој друг време кое е најудобно за тебе. Искористи ги моментите за релаксација. Ако имаш момент за релаксација, например пред спиење, искористи го времето за автомасаж. Ова може да ти помогне да се релаксираш и да подобриш квалитет на спиење. Искористи апликации за управување со време. Има апликации што може да ти помогнат да организираш време и да те подсетат на сесија за автомасаж. Запомни, дека автомасажот не мора да биде долготраен. Дури и кратки сесии можат да придонесат на многу благосостојби. Клучот е редовноста и персонализирањето на практиката според твоите индивидуални потреби. Заклучувајќи, автомасажот е едноставна, ефективна и достапна техника која има многу предности за нашето здравје и благосостојба. Без разлика дали сакаме да ја ослабиме болката, да подобриме циркулацијата, да се релаксираме или да подобриме своето познавање на своето тело, автомасажот може да биде одлично решение. Благодарам што ми се придруживте во оваа сесија за автомасаж. Овој филм е софинансиран од Европската Унија.